Секоја секунда е важна кога се води борба за да се спаси живот. Со цел да се зголеми динамиката и навремената реакција во давањето на првата медицинска помош при несреќи, лекарските тимови од Итната медицинска помош од Истокот одат на обука во поголемите центри во земјава. По една работна смена од 8 часа за секој медицински тим задолжително во Клиничка болница Штип и една смена од 8 часа по избор во ургентните центри, Градска болница 8 септември Скопје и Клинички ургентен центар Мајка Тереза Скопје. Во Делчево Итната медицинска служба работи со четири тимови, а тие дневно имаат над 20 интервенции, а месечно над 60-тина транспортирани пациенти до клиниките во Штип и Скопје. Со сите овие обуки е важно, прво и основно, динамиката, брзината и снаодливоста во однос на третманот на итно болниот пациент. Се со цел да се заштеди драгоцено време и што е можно побрзо да се спаси човечки живот. Министерството за здравство им овозможува вакви обуки на лекарите од провинциите на територијата од цела држава, а има најави дека лекарите од Итната медицинска служба ќе собираат искуства и во ургентните центри во Измир, Турција.